Що мислите за българският народ и за България? А за българският... Българският народ е добър народ. България е убава държава. Има добър народ, имат убави чупи, убави моми, ме харесват. България го има Зоран Заев, го има Милко Малката, го има Азис, а Македония го има Гоце Делчев, го има Питу Гули, го има Даме Груев, го има Яне Сандански, го има Кирил Лазаров, го има Горан Пандев. Затоа е Македония вечна, ги има најубавите жени во светот, најубавата. Јас само да се надополнам, дупата ме на порака до политичарите и во Македонија и во Бугарија. Не ја продавајте Македонија. Македонија била и Македонија ќе постои. Не дозволувајте да не дозволуваме корумпираните политичари да ни уништат и македонскиот народ и бугарскиот народ. Да живе Македонија и никогаш северна, само Македонија. Благодарам.